Уште не именуван под прашање доведен изборот на Илир Мехмеди за нов извршен директор на МНАФ на местото на сега разрешениот Фахрудин Хамиди. Спорно е тоа дали новиот предлог на владата Мехмеди, кој иако со долгогодишно искуство, меѓу кои како директор на Агенцијата за воздухоплоство, поседува валидна дозвола за надзорен контролор на летање, која е предвидена како услов во статутот на МНАФ. За ова, министрите не биле информирани при носењето на одлуката. Вице-премиерот Артан Груби за Канал 5 вели дека предлогот е нивни, но ако се покаже дека не ги исполнува условите, ќе дадат друг. Мехмеди веќе е познат во јавноста и по извештаите на Државниот завод за ревизија, каде меѓу другото се посочува дека на државна сметка ја однел сопругата во Мадрид и Сингапур како директор на Агенцијата за цивилно воздухоплоство. Освен Мехмеди, владата од директорската позиција го разреши и Љубе Стаменковски, а на негово место го назначи Милан Корач, кој е инженер-техничар во МНАФ. Единствено од разрешување се спаси третиот директор, Хасим Дехари, кој останува член на управниот одбор. Според објаснувањето, тој бил именуван лани и не бил дел од проблемот. Со ова решение не се срекни од Синдикатот на контролата на летање, но сепак имаат разбирање. Председателот на Синдикатот Александар Тасевски вели дека штрајкот кој го најавија за утре се става во мирување. Ние дефинитивно сега ќе оставиме штрајкот во мирување, причина ќе ги чекаме да се спроведе одлуката, односно препораката што владата ја доставила до надзорниот одбор. Надзорниот одбор е сега телото кое што треба да спроведе или може ќе преиначи како таква, така да зависно од тоа кој ја реализираат како што е доставена, онда ќе биде ставен, ќе се откаже во идејата за штрајк, ако не, повторно ќе се вратиме на денешниот ден, односно на утрешниот ден, на што следуваше штрајк во воздухоплоството. Од Синдикатот на контрола на летање утринава беа на средба со председателот на државата Пендаровски, кој им даде поддршка и уште еднаш го осуди на силничкото однесување во МНАФ и повика на расчистување на случувањата во најкус можен рок. Истовремено, Пендаровски го реафирмираше ставот дека ничи личен или политички интерес не може да биде над правниот поредок и непречено функционирање на институциите. Во меѓувреме, како што беше најавено пред Божикните празници, финансиската полиција влезе во македонски навигации и врши увид во работењето на агенцијата. За сега нема информации дали осумничениот за упадот од четвртокот Бекир Назири, кој е актуелен советник во МНАФ, денеска воопшто се појавил на работа, додека досегашниот директор Фахрудин Хамиди, кусо за Канал 5 кажа дека е на боледување.